30 години тера, а пред повеќе од 2,5 децении. После книжевноста, тера стана мојот втор животен предизвик, искуство и љубов. Тоа и до денес е непроменето. Најумниот Достоевски вели дека никој не се вратил да живее во минатото. Не мислете на минатото, гледајте во иднината. Моја тера. Многу траење, иднина и многу успеси посакувам. Драга тера, многу се израдував кога слушнав дека полниш 30 години. За мене тоа се најубавите години од животот и многу се радувам што јас во еден краток период бев дел од твојот живот. Во иднина ти посакувам не да старееш, туку да убавееш, да бидеш обкружена со тие прекрасни луѓе кои што работат во телевизијата и заедно да растете, да создавате нови вести, нови приказни, нови спомени. Ти посакувам среќен роден. 30 години како бројка е далеку, ново истовреме верувам дека тера во цел овој период беше близко до вас. Така е сега, така ќе биде и во иднина. Среќен 30-ти роден ден тера и ви благодариме, почитувани гледачи, за вашата доведба. Таму каде што завршува формалното образование, започнува вистинското професионално усовршување, особено кога тоа се одвива во мотивирачка средина, помеѓу храбри, независни и компетентни лидери и соработници. Пред 18 години, токму ваквата средина во Тира Телевизија, стана мојот силен поттик за успех, а низ нашата заедничка работа, продолживме да градиме објективност и преку светски искуства да создаваме медиумска светлина. На крсносницата на животот продолживме во различни правци, но останавме со заедничка визија, точно и навремено информирање. Срекната седумка годинава означува 30-ти роден ден на нашата Тера Телевизија. Посакувам ентузијазмот и амбицијата со кои работите и понатаму да бидат причина за ваши големи медиумски достигнувања. Среќен роден ден, Тера Телевизија!